Живот со 17 внучиња е големо богатство, иако услови за живот нема. Нашиот соговорник од Штип има три деца, но вели пресреќен е што има дури 17 внучиња. Сите живеат со него, па и животот вели би го дал за нив. Условите се лоши, но вели со неговата скромна плата носи за леб и најосновното за преживување. Платата минималната толку е, се знае колку е минималната плата, а фамилија имаме. Јас сум тука со 17 внучиња, син ми е во затвор, ја ги чувам. И тоа. Кога има, има, кога нема, нема. Да бидеме здрави и живи, само Господ да дае здрав и живот да имаме. И тоа посакуваме на сите. Услови нема ништо, али тоа ми е најбогатството, јас се радувам што ги имам. Јас се радувам што ги имам тие внучиња. Стварно, ние, што се вика, ние ромите, се даваме живото за деца. Ние со тоа се гордееме што ги имаме, ама са, нели, дојде живото поскапо, поскапо. Едно лепче стана 50 динара веќе. Значи, живото се пропаѓа. Живеење, како ќе живееш? Тој работи, затоа не добива социјална помош, но посочува дека социјално добиваат луѓето кои имаат имоти, а не оние на кои им е најпотребно. Дециден е дека потребни се многу повеќе средства за да се одгледаат 17 деца кои имаат најразлични потреби. Социјално јас не примам, снаата прима со дека она е, па снаата е со пет деца и од трите деца 17 внучиња имам. Ја имам три деца, две ќерки, едно машко. И тоа е. Ја ги, ја. Сите се. Иста генерација. Иста генерација. Сите тука со една година, со две години. И тоа е. И социјалното го сече. Социјалното, абе, социјално се е социјално, тоа е. Са на кој сечат, на кој дават. Они да социјално дават на по селата што имат имање, имање што имат, а вака они не гледат дека нема. Работа има околу куќата и во куќата со цел сите да имаат подобар начин на живот и многу подобри услови. Но секојдневието со 17 деца околу него е мотив плюс да се труди да работи и да овозможи среќен начин на живеење.